Здраво, здраво и добродојдовте во новата пета поред сезона на подкастот Книжевни разговори. Ќе го тргнеме она со Анде по страна, бидејќи доаѓаме со еден нов концепт. Мислам дека и повеќе и помалку или повеќе ме знаат кои сум и што работам, па така што веднаш ќе преминам кон тоа зошто во моментов ме гледате во студио, да, малтене, и зошто не сум сам, туку со гости кои што ќе ги представам за скоро. Моментално се наоѓаме во студиото на Радио МОВ, каде што подкастот Книжевни разговори со Анде од оваа сезона ќе биде дел од подкастите кои што тука веќе си постојат, ќе ги наброиме ако сакате со гостите кои што моментално ми се гости тука. Нема да должам многу, ќе им посекам добре дојде на дечките од подкастот Дебели гикови и нели ќе прво ќе им се заблагодарам за тоа што решија заедно со организаторите позади камера да овој подкаст биде дел од серијата подкасти тука во Радио МОВ. Треба да се раздереме, да се викнеме или ќе го тераме малце по-сериозно. Ако си сме сега малце Да. Како сакате, да? Прво фала ти на поканата, стварно ни значи пета сезона. Да. Ја нема појма. Ја мислам дека прв пат ти е подкаст да Не, пета И ја го мислев тоа, ама нема везе, честито почеток нова сезона. Благодарам. Фактички, ајде, јас ја кажувам пета сезона, иако е малце на четврта, бидејќи кога почна овој подкаст беше ова аудио верзија со одна предснимени емисии, за потоа да избуткаме уште 2 сезони каде што бевме со видеопродукција со Златен Зап во живо. И сега правиме некоја комбинација од тоа овој пат, да речеме дека се ова е нели видео подкасти, меѓутоа одна предснимено, фала Богу, нели доаѓа. Да, па сега ретко и кај нас кој прави живо. Мислам дека ја бев единствен на неделно ниво што го правеше тоа и тогаш најмногу ослабев, мислечи. Браво. Добро има. Да. Секој понеделник од 20 часот треба да имаш гостин, да имаш со книга која што ќе ти се представи. Па едноставно мораш ти, ако не немаш прочитано барем малку, нели да знаеш за што се работи, но едноставно оваа сезона решиме да имаме малце еден подруг концепт. Ќе пробаме 2 пати месечно со тематски целини, значи гости ќе си имаме, меѓутоа нема да бидат еден, можеби ќе бидат повеќе во студио, ќе разговараме на различни теми, меѓутоа отом потом нели за тоа. Прво, јас сакам да ги прашам дечките зошто се решија за подкастот Книжевни разговори да влезе тука како подкаст во подкастите на Радио МОВ и дали тоа што фалат подкасти поврзани со книжевност за Македонија беше пресудно можеби. Знам дека до сега немавте, па можеби се најдовме тука на иста линија. Види, ја како од водителски аспект ќе те прашав прво прашање. Од каде тебе ти дојде идеја за прв книжевен подкаст во Македонија, ама кога сватив дека не ти е прво ова, Да, ќе го правиш дека си више всушност- 5 сезони, брат. Алал да ти е. Си го правил. Ќе те праша од кај ти е инспирацијата за книжевен подкаст, ама чим си имал да се е многу јако. Ние сме тука на твоја покана нормално на гостување, ама ми се допаѓа што не покани баш на овој подкаст, бидејќи може да кажеме дека не сме доволно начитани од македонска литература и општо литература и добро е да збориме ние директно да се прашаме зошто е тоа за нас така. Имаме конкретни одговори, ама и убаво е да се прашаме. Да, мислам и јас кога размислував за како да почнеме нели оваа сезона, баш тоа ми се види интересно. Ајде први гости тука да бидат, иако нели јас сум гостин тука, меѓутоа во својство на водител понатаму, зошто да не бидете вие некој што како помалку познавачи од македонска литература ќе го свртиме тој момент зошто е тоа така. Нели фала Богу, не секој треба да биде заинтересиран за книги, има луѓе кои што се за филмови, за игри, не знам, за уметност, сликарство, меѓутоа можеби треба луѓето во Македонија да бидат повеќе заинтересирани за домашна книжевност, затоа што верувате ми во последно време стана и тренд да се биде автор и писател, така што има. Тоа да. Можеби го приметувате тоа на социјални мрежи, меѓутоа ајде, за да дојдеме до тој квалитет висок, мора квантитет пред да дојде, нели? Така. Дали е добро што секој втор сака да биде Да, дали е добро тоа. Ајде да не кажеме во светов, во Македонија. Така, да. Дали е добро, бидејќи Па може, види, ако сакаме да фатиме фат со светот за се нешто, мора и за ова да биде така. И имаше донедавна некои си мислења на Facebook и споделувања дека не се што нели ќе се напише треба да биде издадено и тоа е точно, ама па капитализмот си го прави своето, нели. Значи секоја една книга секој еден продукт ќе си има свој пазар на некој начин. Сега некој ќе биде помал, некој поголем, меѓутоа
да се даде шанса на секој еден. Зошто? Затоа што ако не испадне тоа чудо од фијака, уметноста од фијака, то и некој да го процени, да го еволуира, како ќе знае самиот автор дали тоа е вредно или не. Така што мислам дека треба да се осмелуваат младите. Фала Богу, издаваштвото сега е на некој си можеби нивоа каде што полека доаѓаат тие уредници, каде што не се издава, па некој ќе те врати. Јас знам кога прв пат почнав да се работувам со моменталната издавачка со која што се работувам, текстот беше на некоја доработка вратен, конкретно роман од Виенски Гамбит, мојот втор роман, така што ајде, има издавачи кои што си работат професионално и нели ги повикуваме и останатите тоа да го прават. Меѓутоа, пак ќе кажам, мора да испливаат што е можно повеќе дела во најразлични жанрови, за да дојдеме до еден квалитет, бидејќи мислам дека во секоја една област тоа е така, не само во книжевност. Можеби и за книги, и за видеоигри, и за филмови, нели, популарна култура, нели? Како... Да, така е, пошто денеска, например, ако збориме за гейминг индустрија, секој смета дека е добар да прави игри, секој оди на чекор да прави инди игри, што тоа е самостојни игри од еден креатор или двајца креатори. Така да интересно е што тој тренд влегува можеби од секој аспект, да, секој може да напише нешто, небитно дали книга, роман, текст, небитно. Но секогаш ја лично сметам дека треба некој да има уредник или било што кој што ќе го провери тоа и да каже дали треба се филтер едноставно. Да, буквално. Quality assurance. Ја лично знам многу луѓе кои што имаат издадено книги, кои македонци, а кои што се да не се изразам лошо, ама bullshit, буквално. Значи сум ги читал и се викам како може ова да се издаде. Нема да спомнувам имиња. Така, јасно. Ама затоа и прашањето ми беше дали буквално секој е достоен да издаде нешто. Не бе брат, чим ја ќе спомнам чим едно Емили Ратрајковски, не знам колку ја знаате, нема везе. Не знам ни што работи жената у Америка, не знам од кај. Не, издаде книги као направи бума, типката врска нема, значи со книжевност. Така, да. Тоа е другиот дел од проблемот на името со две острици, каде што издаваштвото во крајна линија и бизнис. И сега Емили Ратековски не верувам дека има проблем за тоа да си покрие издавањето на книгата и печатењето и нели. Сега доаѓаме до тој момент и во Македонија и факт е дека доколку се понудиш, да, пак ќе кажам, можеби во 9 од 10 случаи би било прифатено тоа страна на издавачка куќа. Секој честни исклучоците, меѓутоа и сега пак зборуваме за тоа дека една книга може да биде графички, лекторски, феноменално обработена, нели од страна на оној постпродукција што е после ракописот, а сепак натре што го кажат и тоа да не можеш да пронајдеш вредност, бидејќи ете можеби авторот нема талент и тие работи, зависи тоа што пишува. Сега веќе полека исполнуваме нели во некои попозитивни води од аспект на тоа дека ако за ништо друго короната, кој што ќе поразна понатаму и со овој подкаст, колку и да беше негативно си го направи на позитивно тоа што луѓето беа дома, беа затворени и се свртеа кон некоја себеанализирање, а тоа немилно вклучило и пишување на некои мисли нели на хартија или во лаптоп поново. И јас мислам дека тука треба да го бараме тој момент на најнова можеби експлозија на современа македонска продукција на книги, бидејќи да, од 2019 наваќе е зголемено тоа доста. Се приметува? Се приметува, нели? Јас 2016 го излезов мојот прв роман Едно лето на Крит, па некоја пауза можеби тука направив и за време на короната најверојатно така се поклопија коцки и многу други автори најнаш да испаднат. Меѓутоа тоа е добро, зашто? Затоа што пак ќе дојдеме до тој квантитет кој што ќе води кон квалитет. Сега веќе кога спомнав короната, овој подкаст настана како резултат на таа корона и затоа што бевме сите затворени во нашите домови, па ми се чини дека ништо чудно и точно 4 години од првото емитување да е тука негде беше втора половина на ноември, мислам чини 19 и нешто така, значи тука некаде сме како и да е. Таман, да, значи со таа пета сезона да потераме. Има што многу да се зборува, тука продефилирале околу 50 на гости во точно 60 емисии. Ова е или 6 или 61, не можам точно да ги бројам пошто имав некоја неофицијална, па да речеме 6 дека е ова, како и да е. Да, значи не е малце, не е малку во секој случај, затоа што таа динамика на еднаш неделно,
во некој си семестар, нели како ќе му Така. дојде, дали од наесен до февруари или февруари до мај, јуни. Значило многу и едноставно луѓето си бараа некоја динамика и сега еве и изминатите неколку месеци добив доста повеќе што е со подкастот кој ќе биде. Еве, фала Богу, дојде момент да го почнеме со тоа што ете некои мало видоизменување ќе имаме во концепцијата и во однос на тоа дали е на неделно ниво или 2 пати месечно, меѓутоа нека има интерес од страна на нели на луѓето, па можеби ќе зголемиме. Фактички идејата за мислата позади подкастот е на оваа маса да се седнат сите оние конституенти кои што учествуваат во оваа работа, освен читателите. Зошто? Затоа што читателите се на таа страна, они го консумираат тоа, а тука треба да се збори за теми кои што се присутни во македонската книжевност, каков тип на приказни се вадат, каков е односот измеѓу читатели, издавачи, писатели. Имаме еден план да ги викнеме тука и мислам дека ќе се радуваат многу на тоа и сите оние кои што сега се замаваат на Инстаграм со книжевни профили, букстаграмери така се викаат, тука се претежно девојки. Не сум најден уште на машко, може би грешам, може ќе испене некој, али како и да е. Ако има, слободно нека повели и тој. Во секој случај нели не една маса за да видиме во каква состојба ни е книжевноста во Македонија, а верувајте дека нема нешто такво како лош публицитет и се додека нешто е во етер, на крајот ќе биде нели и гледано и отворено, кликнато, читано. А откако ќе дојдеме нели тука, кој ќе речеме старт, тогаш веќе ќе зборуваме нели малку поозбилно и за приказните кои што во Македонија нели се раскажуваат. Па ја вака би прашал што ви вака најпознато вас од македонски домашни автори? Настрана на оние најизвикани имиња, можеби нешто расчачкавте или барем во поглед на емисија? Јас као што ти кажав и на почеток на емисија од книга Игор Џамбазов само ја прочитано толку, значи и после ќе правиме муабет поради што е тоа, како е тоа. Вака, имам ја книги дома, ја си купам книги се, ама ги чувам, си ги викам тие за пензија. За понатам. Не, да се седнам на Атенане, убаво да си отворам, македонски писатели можам да кажам слабо, скоро и да немам, не знам, поради изгледа, знаеш, поради стилот, јас сакам поише, не знам, Lord of the Rings, Game of Thrones, фантазија. Некој тој жар. И имаме и такви, да. Не сум сретнал до сега, може изгледа дека не читам, па ради тоа не сум ни сретнал. Супругата моја чита. Кога имаше време читаше повеќе, сега со две деца и не чита баш многу. И тоа, и иначе ти викам, тоа што натерали у школа да читаме од македонски автори и као што ти кажав. Не се важи тоа. И као што ти кажав, Џамбазов, толку друго. Ми се свија кај Џамбазов стилот што го има, као да си преш муабет со него, не му е како нешто, сега не знам како е твоја гледна точка тоа. Мене ми се свиеше баш како муабет да си. Добро, он е шоумен, не очекував ништо подруго од него, неколку книги имам од него дома сега, нели. Мада да ми се чини дека сега нешто нема извадено ново во последно време, да, мислам дека дали се испука или а можеби, нели. Можеби па. И не верувам дека тој човек веќе нема што да каже, али како и да е. Да. Некој година кажа дека пишува нека нова книга, ама се уште не е ништо најавено и за што се. Добро, брат, гледај, тој цел процес на пишување на книга може да трае и една година, може и да трае и 3 години, 4, така. Посебно кога пишеш автобиографија, така да. Да. И тоа. Ја пробав еднаш викам мајде ќе и знаеш, ќе напишеш ти нешта, па ќе стигнеш до некоја година, па ќе ти текне и чека, и ова се деси. Па треба да се врати, па треба да метнеш тоа убаво у текстот, дека ти си почнал со една као да кажам као мисли, ти идело едно, па си стигнал до да речеме до некоја година, па треба да се вратиш да го досреди, да го ставиш тоа што ти текнало, па и се откажав и така. Бабата ли викам, не е ова за мене. Така. Види, ја би кажал дека не сакам гледачите и слушателите маца лошо да сватат дека ние не читаме или нешто не писмени, такви работи.
Некако секогаш се врзуваме на тоа дека немаме време. И стварно, за да седнеш да прочита нешто, стварно ти треба време, одзема време. Трудоинтензивна книгата, да. Да. Јас лично премногу купувам книги, ама стварно премногу купувам. И дури не гледам дали е македонски автор, дали е странски автор, но преферирам да биде на кирилица, на македонски напишано. Так. Многу поубаво ми е начинот на читање, дикцијата на читање кој е тоест пишано или преведено на македонски. Од автори македонски искрено, освен класиците и такви работи, нови можам да кажам дека и не познавам, но бидејќи работам како новинар, секоја недела буквално стига по 1 до 2 мейла каде што македонски автор прави промоција на својот дело. И тоа што спомна ти, дека од 2019 негде стварно е зголемено издаваштвото на македонски книги, да се приметува тоа бидејќи у месец дена имаш промоција на 5 до 6 книги од македонски автори, што е многу интересно и многу добро. Тоа. Не, Ми отиде мислата. не, во право си од тој аспект дека си бара време книгата и затоа едноставно немаш време за се и сега зависи не. Извини, сега ми дојде ми се врати мисла што сакам да кажам. Од македонски автори многу поише преферирам да читам драми, бидејќи порано се занимавав и со глума и со такви работи, посебно Горан Стефановски такви работи. Но пак ќе кажам, стварно се нема време да се седне и убаво нешто да се чита. Модерно нели е аудио книги, кои што на македонски буквално дознав сега пред брзо време дека има една страна се вика самоглас и уште нешто, не сум сигурен како се викаше. Тоа е доста интересно и доста добро, бидејќи и аудио книга сакам да слушам на македонски, да ми е убаво кога ќе го слушам нештото, ама изборот е стварно многу мал. Као има неколку од Горан Стефановски, има некои други работи, не знам, Илијада знам дека имаше и уште нешто аудио книги. Да. Ама па изборот е многу мал, што не е лошо, бидејќи на пример Горан Стефановски книгите, мислам аудио книгите му трае околу 2 сати и беше убаво за слушаат. Илијада траеше околу 9 сати, нешто така. Аудио книгата што реално да седнеш, да си со изделка на една делчиња може да се ислушаш квалитетно, ама да. И општо и странски книги многу поише преферирам аудио книги. И каде што има повеќе избор, за жал. Да. Небитно жанар или што работи, иако поише сакам да слушам, не да читам, да слушам аудио книги, поише мотивациони, животни приказни на некои такви работи. Лесно се наоѓаат искрено, но сакам да се вратам малце на читање. Буквално пред неколку дена гледав Kindle да купам, за да можам полесно да ми е со таблет брзински да ми се отвара, што да, поубаво е хартија кога ќе пипнеш у рака, ама и Kindle е добра ствар. Скупички се малце, ама стварно мислам дека вреди. Да, како. Тоа сум му кажал, Kindle мене ме фасцинираше Kindle за читање на стрипови. Дека те носи на следната слика што треба да ја видиш. Не ти е као еве ти ја цела страна, па сноје си ти. Толку да кажам, сликата и ја читаш, па кликаш те носи на следното. Се бира, можеш и цела страна, можеш и панел. Баш панелот ми е боле некако. Колега од работа буквално извади Kindle, му викам, дај да пробам, како никад не сум пробал Kindle како е за читање. И книга е многу интересно, пошто читаш дигитално, имаш онакво нели си ставиш како хартија да ти изгледа све тоа. Не е ни тешко за држање, буквално е да си легнеш буквално пред спиење како пола сат. Може да си читаш доста страни. И баш го прашав, тоест му кажав дај да пробам стрипови да видам како е. И што вика он те носи на следен панел или на следна страна и беше многу интересно. Да, Kindle е згодна работа од аспект на
кога некој пат не можеш да понесеш книга со Да. тебе, на пример едно лето на Крит, мојата книга прва е на англиски таму ставена и знам дека кога не сум можел да ја пуштам кај некој пријател во странство, ми викал ајде дај тогаш на Амазон има ли некаде или како, па ќе ја даунлодира таму, нели, ќе си ја плати за тие неколку долари колку си и ќе ја прочита книгата, што е за почит. Го спомна Самоглас исто, да, имаме доста автори, книги од македонски автори кои што се таму, исто едно лето на Крит, исто таму на Самоглас. Малце интересно за автор кога ќе се слушнеш како некој ти ја раскажува книгата. Меѓутоа да, драмите на Горан Стефановски ми се чини од Жако Кујунджиски има нешто. Не седам толку многу колку што јас би сакал на Самоглас, ама пак уште не сум избегал од ова, нели, хартиева како книга за да, нели, тоа толку многу да го приметувам, а приметувам дека се повеќе и повеќе луѓе го прават тоа, најверојатно да, аудиобукс, значи слуша, бидејќи работи нешто друго во моментот и многу е полесно, нели, да Ја па Во нема, стриминг. ја пробав аудиобукс. Таа дори се оди до Знаеш у кој смисол не можам. Работа ми сега го си ја пуштам или као седам и си пуштам. И сега слушам ја читаат као книгата. И ќе се замисли, друго е кога ќе ја земеш ти целиот фокус ти у книгата. Да. А вака сега ми ќе се замислам нешто друго и таа више отишла. Книгата и замисли како ни ја нас писателите некоја мисла која ќе ти дојде интересна, ако не ја ставиш одма, нели, да ја запишеш некаде, а толку отиде, не се враќа веќе повторно. Не, и за писателите, и за музичарите, знам, луѓе се буделе од спиење на рекорди као ритмот. Та шо го сонувале си го пееле за утре кога ќе стане, да го пушти, тој беше као ритмот. Така да ја претпоставам и вие ќе ви дое некој мислам. Точно, уметноста е нешто што некој пат да доаѓа во моментот, особено ако си музичар, поет, можеби така нешто, краток раскажувач. Романописците што се на некој начин таа дури да ти избега мисла, ако ти имаш некоја голема приказна во глава, ќе стасаш до неј за порано или подоцна. Ќе ти треба време, фала Богу. Меѓутоа, да, кога е нешто малце поинтензивно, поемотивно како поезија, нели, мораш одма да ја запишеш, фала Богу, или музика што викаш, па можеби станува ту 2 ноќеска, нели, за да искомпонира. Али тоа е универзумот која работи преку луѓето нас, знаеш, и зошто рекле уметноста ќе го спаси светот, убавината или уметноста ќе го спаси светот, бидејќи тоа така. Те оплеменува на некој начин како личност. Баш денеска гледав едно видео од Итан Хок, овој глумецов, кај што кажува дека уметноста не е луксус, туку е нешто што ти треба. И пази, значи различни луѓе дошле до ист заклучок кога Горан Стефановски ќе го каже тоа безвременско, вика на пајаците, нели, плетат пајажина за да преживеат, а луѓето на тој начин ткаат приказни. Зошто? Затоа што приказните се ништо друго туку замена за животот, метафора за животот. Реалноста што ја живееме никогаш не ти нуди многу јасни почетоци, средини, краеви, колку што тоа може да приказна ти го направи. Еве некна бев го гледав овој новиот Гладиатор филм во кино. И како да се свиеше? Пристојно. Таа дори оној recency bias го има во уставот, па знаеш малце да викам ова може и подобро од оригиналот. Тука некаде како и да е. Ама ете еден вид приказна, така? Значи комотно некој може после тој филм да направи и се случува така работи новелизација, нели? Има некои филмови кои што се обратно, нели, се случува, нели? Значи многу филмови се според книги снимени, а има обратно, нешто е снимено па ќе биде, нели, новелизирано, ќе биде Така станено. за многу и филмови, серии, игри, од све имаш буквално книги. Бидејќи ако немаш, посебно за филм, не можеш ти да направиш филм кој ќе трае, не знам, 7 сати, никој нема да го гледа. Освен ние русине експериментални филмови. Да, Тоа не сум ја запознан за тие филмови, Да, 7 сати што има, траат. може и по 7 дена има. Сега ќе го направиш филмот два преку сила 3 сати, ама знаеш она сите зборат бе, фалеш ова можеше подобро. И некој ќе се седна, чекај, штрак, еве ви го цело, еве ви тоа што фалеше, бујрум прочитајте се. Да. Знам и за представи така го прават, пошто представата колку и да ја направиш дога, пак фалат работи и многу луѓе, посебно во Англија, кај што е многу популарно тоа, ја гледаат представата, посебно си одат си ја купуваат книгата да се дочитаат што се случува измеѓу детали и така. Така. Да, тако беше случајот со онаа представа за Хари Потер.
Да. осмата приказна како Да. беше со проклетото дете, каде што после тоа исполни, тоа и дома ги имам тие делови како новелизација на Да, представа. да. Не, тоа е обратно. Прво беше книга па представа. Не, за книгите Хари Потер конкретно за серијалот беа книги, па стана филмови. Да. За потоа да направи ова J.K. Ролинг заедно со уште некој таму, не знам како се викаше, представа, како осма приказна, фактички ќе му даде. За потоа таа да фактички текстот, драмскиот текст од представата да биде ставен на книга. Да, во два дела фактички. Представата мислам дека е во два дела и ова е во два дела така. Како двочинка е. Прво беше книгата или Не, представата, Окей. сигурен. Берем сум читал, што сум читал. Меѓутоа се случува тоа очигледно, нели? Е сега да се вратиме малце веќе кој спомнавме и Хари Потер, што е жанровска литература, не на крајот од денот. Погрешка облеков. А? Хогвартс мајчка. Да, Јас, слушај, знаеш. јас имам, ај пода ми го тоа. Ајде, веќе која е одбор хубаво, значи требаше и јас ама гледаш. Значи, јас само ја го немам гледано и го немам читано Хари Потер. Еве, види, Рейвенкло. Рейвенко. Тоа Да. е тоа, значи Да. нема. J.K. Ролинг тоа е. Тоа мане. Слушај, шала настрана, значи, зошто е Хари Потер толку популарно? Ти речеш дека можеби наведом, не знам, фантазија, па магија или слично, или само за деца ќе биде достапно. Меѓутоа и на некој начин е нели потесен жанар, фантазија. На прв поглед. Ама кога ќе размислиш малку, J.K. Ролинг знаела што прави, па вметнала натре мешавина од повеќе жанрови. Пази, ти ги имаш таму 7 книги, каде што текот на тие 7 книги го следиш растењето на едно дете, заедно со неговите пријатели, нели? Меѓутоа морало да има нели некоја подлога приказна направено, па тука е вметната борбата со Волдеморт, нели како главен антагонист и слично. Меѓутоа секоја една приказна си е приказна за себе и нели го следи тоа секоја една година во школа, во нивното школување, нели во Хогвартс. Па вметнала тука coming of age жанар, нели созревање, она викторијанското кога оделе на школа. Значи не мистерија ако сакате кој ги убил родителите и слично. Така што не е тоа баш наивно, инаку можеби на прв поглед така изгледа и зошто на пример го знаеме сите или зошто ја знаеме Агата Кристи, па или не знам, ајде Ден Браун ќе го кажеме, па се дел од потосен жанар. Значи на крајот денот жанрот продава. Не дека нека на пример сега ќе ги спомнеме на друга страна ги имаме Достоевски, го имаме Толстој, имаме Шекспир. Значи тука имаме сериозни нели класици и имиња кои што се памтат за веки векова. Меѓутоа и тие самите знаеле што правеле и можеби на пример не било тоа некој потесен жанар, може било малце пошироко драма, литературна фикција, белетристика, она што ја кажува. Меѓутоа верувајте дека и во такво едно дело мора во некој жанар да го сместите. Па на пример Злосторство и казна јас го гледам како малте не крими приказна, меѓутоа и coming of age. Приказна на созревање, затоа што човекот на крајот од денот ако го држиш, ако ја читаш книгата од почеток до крај, кај него има некој си наравучение на крајот од книгата. Значи човекот знаеме на крајот што се случува, признава, така? И она теза која што поставена на почетокот од книгата, дека он може да убие и туку така да премине преку тоа, на крајот се покажува дека не е баш така. Дека мора да се плати цена за тоа едно чудо. Така што и во една таква приказна можеш да ја поврзеш со одредени жанровски спецификации и да ја поврзеш со нешто друго што го гледаш тековно. Дали филм, дали серија, дали книга. Например, што си почитал последно, па за да го поврземе со некоја македонска приказна. Тоа ќе кажам дека јам исто преферирам да читам малце поише руска литература и Достоевски и останати работи. Последно од Достоевски што прочитав беше приказни од подземјето. Така да не знам со што ќе споредиш тоа со македонска литература. Со оглед тоа што јас го немам читано за жал, ама бодајде баш тоа што го немам прочитал. Да, како што кажав, стварно јас сакам таа нивна литература. Не знам, смртта на Иван Илич, Злосторство казна и све остало. Начинот на кој што се пишувани тие работи, тежината која што ја носат во нив, ми се допаќа, бидејќи на некој начин, ја кажеме, е поврзана со начинот ние кој што го живееме, балканското, тешкотија, такви работи. Но ми е многу подосадно да читам америчка литература. Као една ќе прочиташ, буквално ми е све исто, ама таму кај нив, посебно Шекспир, иако до пред некој време го мразев, пошто мисля дека е дека не го бива. Ама кога почнав да читам, не знам, Макбет, Роме и Јулија, која сватив што е, како е, Чарлз и све останато, држи вода. И затоа на почеток реков, многу поише сакам драми, бидејќи
многу лесно се спојуваш со карактерите што се кај нив и Да, драмата знае да те допре, или уште по оно мелодрамата, нели, знае да допре Роме и Јулија, иако е трагедија, значи блиско е тука до мелодрама на некој начин. Таа нели младешка заљубеност, па нели две спротивставени фамилии, едноставно допира до тебе, бидејќи па кој од нас не се соочил со некои слични такви работи. Забранети љубови или не знам што, па различен социјален статус и слично. Да, се среќава и во наша литература со тоа што работите моментално како стоат на терен, ја како што ги гледам, имаме голем број на издавачи кои, значи само во Македонска асоциација на издавачи се регистрирани околу 13, ако не се лажам, тука некаде е бројката, значи дузина се во секој случај. Настрана од тоа се сигурно уште 2 пати потолку. Значи ајде да заокружиме некои 50-тина. Ако не се и повеќе. Во Македонија? Да, во Македонија, да. Сега, некои се поголеми, кои ги знаеме, ги имаш литература, 3, што знам, имаш тука некој исто антолог, сакам книги, или ќе ја спомнем како бастион на литературна фикција, каде што се вадат квалитетни дела. И сега секој одреден издавач кој ќе се соочи со одреден проблем, меѓутоа пак од друга страна, сите од короната наваки се екипираа со домашни автори. И тоа е за почит. Да, за голема почит, бидејќи сега веќе не е по неколку имиња кои што ги знаеме и што првенки ни текнат како што издавале книги со текот на годините во култура, во 3, не знам, Петрема Андреевски, Венко Андоновски, Андреј Јанков. Добро. Јас сум малку од поновите, меѓутоа тие имиња Урошевиќ ќе кажеме, кои што првен ти текнува или првен ќе му текне некој странец кој ќе се спомне за македонска книжевност. И сега веќе доаѓаме до некоја си таа, можеби не е хиперпродукција, меѓутоа значително поголема продукција на книги, каде што автори почнуваат, ако не во секоја година, преку една година да вадат книги. Значи тоа е веќе озбилно писателско дејствување, дали без разлика дали е прозно, поезија, има и луѓе драми што пишуваат секој, меѓутоа пак романописците веќе држат некој си, ајде, не, како да кажеме, поголем дел од пазарот, бидејќи романот е сепак некако приступачна прозна форма, барем со текот на годините тоа се покажало така. Јас се дружам со поети многу и сум бил и промотор на поети и пишувам сам одредена време поезија која не сум извадил уште, меѓутоа за жал се уште не може поезијата да го заземе тој примат на прозата како комерцијално нешто што би се продавало. Што не значи дека некој ден нема да дојде, дај Боже. Пак ќе кажам, поезијата колку што знае да те оплемени како човек не значи ништо, не знае ништо, меѓутоа тоа е започит затоа што е веќе, значи секој издавач кој ќе си наоѓа сопствени автори и секоја зазема дел од тој спектар на од жановска литература до литературна фикција. И сега поентата и целта на овој подкаст како нешто потесно од моето творештво што е да се таа дистинкција малце да ја поништиме. Затоа што кажав, се е жанрот продава. Кога ќе му влезеш во дуќан на некој продавач и кој ќе речеш ај препорачи ми нешто, што ќе те праша кој жанр, така. Да. Значи се враќаме на тоа, дај ми нешто потесно, не можеш да речеш само драма. Некој субжанр. Да, субжанр. Така што за тоа секогаш викам читите домашни автори, зашто затоа што се повеќе доаѓаат до таа светска продукција на секакви приказни, па мешање на жанрови. Па имаш тука луѓе што пишуваат научна фантастика, Зоран Милошевски, го имаме Агронусини, Валентин Нешовски, имаме луѓе кои што крими пишуваат како моје книги, Јордан Коцевски, Мирја Арсова, Јован Илиевски, некои кои што пишуваат малце пошироки, ајде така драми да речеме, кои што не нурнуваат во жанрот. Имаме луѓе кои што пишуваат романси, Ангела Пенова, можеби од култура, Мирена Проданова, исто сакам книги, има неколку автори кои што исто така гледам дека можеби немаат толку голема продукција колку што сепак како имења сепак се познати и гледам ги проверувам оние датабази на Коби што се по библиотеките кај што се чита, гледам дека се читани многу повеќе од некои имења кои што важат за имења. Значи состојбата на терен не секогаш е така како што се покажува во етер. Меѓутоа тоа е, нели, тоа е легитимно. Се е маркетинг на крајот од денот. Така што, нели, јас да бил издавач, ако некоја книга се
продавам малце, најверојатно ќе ја ставам горе најпродавана. Така, мислам таа е некоја логика, иако можеби морално не е баш исправно, меѓутоа е добро за тебе, за да и рипне некој си да рипне продажба на книгата и верувам дека нели издавачи знаат и тоа да го направат некој пат, на крајот се работи за бизнис. Меѓутоа, еве, низ ваков еден разговор, потикнати ли сте да сврдите нешто, да видите? Претпоставам дека нешто од моје ќе прочитате, бидејќи сум тука. Ја ти кажав пред дека Џамбазов сега ми текне Доктор Джекил и Мистер Хайд дека и исто имам прочитал. Книгиче, да кажем, од 100 страни, 150, 200 нека е. Да, ама книгата е перфекција. Едва ја најдов, немаше на македонски да ја најдам. Па јас не можам се сетам дали е некаде по издавачки куќи издадена или не на македонски. Едва ја најдов и не знам кај ми е се. Знам дека сум ја дал на некој, не знам кај, ама книгата е баш Доктор Джекил и Мистер Хайд, као еден лик може да има два животи, да кажем, баш ми беше онака супер книга. Тоа е, може пред времето било таа книга, па и оној суперхеројското со дуализам ти текнува од филмовиве, значи кога ги извади на очарите, пак ги стави, алтер его има, нели? Што е тоа ако не е на некој начин тоа? Тука треба да се зборува малку повеќе можеби во нашата литература и за таа наратологија. Нас не фали тоа малку. Значи учење за, нели, потеклото на приказните, како се развивале со текот на годините и се, настрана од формално образование. Книгата Кобаяши Мару се обиде тоа да го направи во одреден непублицистички дел, што не значи дека понатаму можеби не би се обидел да извадиме што такво. Овој промоторот последен што ми беше во битола Васко Гичевски рече тука гледам озбилен публицист, демек стави го и како такво од таква форма. И тоа сега за сега не бегам од приказните како нешто што ја дофаќа таа есенција на животот, можеби тоталност, нели да те допре нешто во срцето. Мене од секогаш ми се свигало кога ќе почнеме некоја книга, без разлика каков жанар е, и ќе добиеме впечаток дека е некоја morality play, знаеш, оноа нешто поучно приказно. Fable, или како ја викаат оние станција на Fable, нели? Fable, онака. Копола го извади сега Мегалополис и филмот и доле му стоеше Fable. Ама требало да работи повеќе на него, не знам дали го гледав сега. Не го гледав. Тој беше тој нешто на Копла, на златно што беше све нешто така. На Godfather што е режисерот. Знам, не го гледав, не знам дали ќе го гледам. Бев подеднакво возбуден и за тој филм како и за Гладиатор на Ридли Скот, тоа положението испадна 50-50, значи Ја што критики дека е многу лош. Најверојатно е сниман намерно така, меѓутоа ете, он не успел да го позиционира никако жанровски и сите кои што го одбија рекле нема начин како да го продадеме ова на луѓе. И се покажа тоа и на бокс офисот со многу малку продадени карти, да. Добро, види, можеби нема начин пошто не се важиме денешница што кој разбира добар филм сега, така да. Најверојатно извини. Разбират. Го разбирам што сака да каже. Зборам големиот, мислам повеќе луѓе, не оние што си разбираат филм. Тоа е целта и еве да речеме на мојава литература, значи да се не само да се искористи моментот дека ако не знам, можеби ајде еве нова книга тука ќе има крв доле и ќе се продава повеќе, ама сум дошол некој момент кај што имаме сега после на Роман Кобаяши Мару кај што таква работа немаш. Сум дошол некој постмодернистички момент кај што зошто? Затоа што оваа книга има метафикција, покри главната приказка раскажува и за како се создаваат приказни. Да, и една од лекциите кои што сум ги научил во текот на моето читање филозофија е тоа што успехот, она главна негова последна вредност на крајот е успех по секоја цена и тоа не мора така да биде. Можеби тука во Македонија малце ни фали тоа како наравучение, како народ, што знам. Значи успех по секоја цена, така што добро е да се биде вистински на себе да се остане, нели? И да се делува таму каде што си намислил. Јас со книгите, вие со овој подкаст за популарна култура кој што го водите, кој што треба да го гледам почесто, ја признам. Само една епизода изгледав она за Јапонија што беше сега брзо. Ако те интересира, да. Слободно. Значи ја знам и моите дома не го гледаат. Не ми интересира. Добро, игам сега. Не можам да натерам јас некој да ме гледа. Ако те интересира, ќе гледаш. Види, мора да кажеме дека не бркаме бројки првично, не бркаме никој, туку правиме нешто што од кејф. Да, и од кејф, но ќе го оставиме на некој што ќе си го
го бара тоа специфично да пушти да изгледа. Го правиме стварно од кеј и Така. сите тие работи и ние драго што го правиме. После на оваа втора сезона ние мора да признаеме дека ни е многу подобра од првата. И ке газиме. Мушко, како рекле, ама. Да, Се подобро што секој еден нареден чекор и овие работи се најчесто и на база learning, нели, by doing. Да. Како ќе му даде? Сега имам битно прашање до тебе, што Боле. ја ќе си го одговорам, ама и од тебе барам одговор. Јас како млад човек, 25 години, и сите млади, јас што ги познам на моја годишна возраст, мора да признаеме дека не читаме доволно никаква литература. Која е причината зошто е тоа така? Ја ќе ти одговорам, јас не читам доволно, бидејќи на вистина немам време кога што ми е потребно, односно кога што сакам да имам за да читам книги. Малце ми е криво дури и до степен, знаеш, секоја година кога ќе се случи сајам на книга, ќе гледаме стиги како луѓе искачаат со 20, 30, 40 книги со пуни кеси. Тие луѓе стварно ќе седнат ќе ги прочитаат тие книги и се прашувам секогаш што каде им е времето за тоа да го направат. Од мој личен аспект стварно работам премногу работи и подкасти и на страна и медиуми и све и свашта. Да, немам време, но како што кажав претходно многу купувам, бидејќи знам кога ќе ги купам, еден ден стварно ќе седнам ќе ги прочитам. Така. Нормално ги купувам за Добро. тоа, но сега немам време. Купување книги и читање книги Така, се две различни работи, да се разбереме. И секој еден од што е љубител на книжевност е малце виновен за таа работа. И многу женски така знаат да кажат, девојки што читаат, леле се натрупав, буџетот отиде или не знам како. Знаеш, и јас знам некој пат да се опуштам, Така. ама нема поента окей, убаво е да подржиш домашен автор и ќе му ја купиш книгата. Така. Точно. И сега јас како автор секој ќе сакам да да имам луѓе на промоции онака што ми ги земаат книгите. Ама на крајот од денот тука е мал пазар, не можеме се лажеме дека не знам живееме ние нешто од тука или Така, било бе, што, јасно. нели? Секогаш повеќе сакам, ако ми ја купиш книгата, кажи ми мислење, макар и да е негативно, нели? Ама сакам да те слушнам, нели? Целта на литературата таа треба да биде и ова, мислам дека го спомнав и во последниот роман. Тоа што е напишано, не мора да е на книга, само може и новинарски текст да е на крајот од денот, пошто сепак се бави ти со тоа. Нешто, да. Ете така, го читаш, го филтрираш ни сопствениот суд, не го земаш здраво за готово. Се слагам ли со ова? Да, зошто се сложувам? Не се сложувам со ова, зошто не се сложувам? Целта на јас вака гледам тоа, значи секоја учењето она што ни останало од веки векова наназад, како сме доаѓали до повисоко знаење. Одиш со една теза, примаш некоја антитеза и доаѓа до синтеза. Па истото се случува и во книгите. Поставуваш некоја теза на почетокот, во текот на книгата поставуваш некоја антитеза и оние најверни книги што си имаат некоја синтеза, значи нешто измеѓу. Зошто оној Black Panther филмов сигурно ви е гледан, тој дел со Чедвик Боснан, зошто зема и толку награди, толку беше гледан и на крајот Black Panther и го награди, го номинираа со награда за најдобар Оскар. Значи он беше во тие 10 филмови што беа наградени, беа номинирани за најдобро филмско остарување у таа година. Затоа што имаш теза, имаш антитеза и синтеза. Значи негативецот е до некаде управо. Само не користи средства кои што треба за да биде управо. Значи имаш од една страна протагонист кој што верува во една работа, значи не сака да се отвори пред светот, имаш негативец кој што на сосема другата страна, он сака да го пороби светот. За на крајот кој ќе заврши приказната некоја синтеза од тие два светогледа да се најде. Значи негативецот можеби не го сосема во право, ама извршил влијание кај протагонистот, па вика он сега ние ќе се отвориме према светот. Истото се случува и во приказните, значи во секогаш барајте го во книгите тоа, можеби сте го препознали, можеби не, било теза, антитеза, синтеза. Таа порека на крајот од приказната најчесто ќе биде таа синтеза, ако ја има, можеби се и повеќе. Јас се трудам што е можно повеќе пореки да метнам во книгите. И сега нели крајниот суд останува на читателите да кажат тоа како има кај него. Вака сега ја мислам дека тоа дали го прочитав негде, дали го гледав на некој филм. Ти кај еден дечко што е тотално неписмен. И дечкото не баш он си вика ја не знам да читам. А кај него е еден куп книги. Вика, оке му вика, ти не знаеш да читаш, што е така. Убаво ми е, вика, кога сум обкружен со книги, се осеќам, јас се осеќам као начитано што не знам да читам. Ето.
И тоа кога го слушам, знаеш, и до негде кога ќе идеш или у библиотека или било каде кај што има книги, баш некако друг вајб се добива, некако као местото, као не знам, Така. друг. Да. Добро, како и да е, тука треба и да привршиме со емисијава. Ако имате некој прашање секо, ако не, јас би ви се заблагодарил на она што ме на некој начин ми удостоивте, нели, да дојдам тука, иако ова е прва моја емисија, меѓутоа наше да, Радио МОВ е така на Радио МОВ, меѓутоа Само првен беше Пецо е наш. Само него Пецо е даваме. наш. првен беше идејата да се дојде како Кајро да се гостува, преков мајде една емисија, меѓутоа вие кај мене гости. Од по 2 недели точно, понеделник 20 часот си продолжуваме со редовни емисии, ќе биде со време известено на социјалните медиуми, на мојот канал на YouTube, а исто и на Instagram, каде што ќе се најави следната емисија со гости. Имаме 2 емисии до крајот на оваа година, каде што ќе опфатиме некои сума сумарум моменти во македонската книжевна за 2024 година. Фала дечки уште еднаш. Ја морам И да кажам, извини што ќе те Повели, прекинам. можеш и да Земав завршиш. Земав книга, го прочитав, како се последни? Анотацијата. Анотацијата ја прочитав. Значи кога ќе прочитам дејство што се случило во Скопје, одма ме купува. Да, Океј, тоа ме купи. После ми идам читам криминалистика. Второ купено, значи антолог, идем у антолог. Да, сега ако Ова има ќе биде ја зема. Да, во контекст на тоа ќе кажам само уште дека утре 26 ноември од 18 часот во книжницата на Антолог промоција имаме на Кобаяши Мару да ја завршиме оваа година, нели, со промотивните активности од 18 часот. Така што нели би ми било драго да го дојдете во секој случај и нели ги поканувам и сите љубители на книжевност, а секако во ова студио нели се гледаме за 2 недели со нови гости. Од мене толку, имајте си убава вечер и нели секој добро. Фала на поканата. Да, стварно Секој случај. Ние него кој ова ни втор пат Да, прв пат не беше кај Шаша. исто Радио МОВ, Да, и сега Бојан кај тебе, Шашевски така на да. неговиот подкаст. Имаме нешто тук таму као снимање, но ова ни е втор официјален подкаст, така да фала ти многу што Второ гостување. да. Фала ти што не дообучи за литература, книжевност, такви работи. Многу малку време посветивме, иако може и оваа работа треба поише се поразговара. Да, али со некој што Да. после Да. за оваа тема. Ке да Ние разговараме. не читаме. сме како го кажавме тоа преза Компетент е тоа. Кадарни можеби, да. Нема веќе. Компетабил. Whatever, нема. Да. Нема веќе. Да, добро, фала Фала уште ти, еднаш. зали и- камерите за. Да, и се камера. гледаме во наредна емисија. Да. Чао, дечки. Чао. Чао.